Ви известуваме дека Управата за финансиска полиција поднесе кривична пријава до Основното јавно обвинителство Скопје против првопријавениот МЦ во својство на службено лице, директор на јавното радиодифузно предпријатие Македонска радиотелевизија Скопје во текот на 2015 година, кој ја злоупотребил својата службена положба и овластувања на начин што склучил договор за кредит со домашна комерцијална банка во износ од 140 милиони денари, при што како обезбедување на кредитот склучил договор за залог и заложил целокупниот недвижен и движен имот во собственост на ЈРП Македонска радиотелевизија Скопје во вкупна вредност од 294 милиони 459.822 денари, односно заложил имот во повисока вредност од вредноста на земениот кредит за износ од 154 милиони 452.822 денари, без да побара и добие согласност од Собранието на Република Северна Македонија, кој е основач и собственик на ЈРП Македонска радиотелевизија Скопје, што е спротивно на член 11, став 3 и став 4 од Законот за јавни предпријатија, со што го ограничил правото на располагање со недвижниот и движниот имот на штета на ЈРП Македонска радиотелевизија Скопје во износ од 154 милиони 452.822 денари. Второ пријавената ЗП во својство на нотар во текот на 2015 година ја злоупотребила својата службена положба и овластувања на начин што спротивно на член 11 став 3 од Законот за јавни предпријатија ги заверила, односно солминизирала горенаведените договори за залог во својство на извршна исправа, со кој е заложен целокупниот недвижен и движен имот во собственост на ЈРП Македонска радиотелевизија Скопје, без при тоа да побара и да биде приложена согласност од основачот и собственикот Собранието на Република Северна Македонија, на кој начин, спротивно на Законот за нотаријат, предизвикала штета на ЈРП Македонска радиотелевизија во износ од 154 милиони 452.822 денари. Дел од добиениот кредит во износ од 30 милиони 360.744 денари, првопријавениот МЦ веднаш го искористил за подмирување на достасаните обврски кон банката, давател на кредитот и доверителот, по основ на претходен откуп на побарувања од правниот субјект БЕК снабдување Центар Доел Скопје. Втората поднесена кривична пријава до Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција е против првопријавениот ВМ во својство на председател на управен одбор на пријавеното правно лице Тето АД Скопје, кој во текот на 2018 година со пречекорување на границите на своето службено овластување, без одлука на управниот одбор, надзорниот одбор или акционерското собрание, спротивно на член 31 став 5 од статутот на пријавеното правно лице и член 455, член 456 став 2, член 349, член 457, член 460 став 3, член 354 став 2 и член 376 од Законот за трговските друштва, неовластено склучил анекси на договори за заем, нотарски спогодби и поднел барање за отварање на стечајна постапка со план за реорганизација, со што предизвикал несолвентност на пријавеното правно лице спрема доверителите со блокирање на сметката, недвижниот и движниот имот и отварање на стечајна постапка. Второ пријавената СТ во својство на надлежен стечаен судија, која отвара и води стечајната постапка, со неизвршување на својата службена должност, без да го утврди ограничувањето на овластувањата на статутот за првопријавениот ВМ,
донела решение со кое предлогот за отварање на стечајна постапка со план за реорганизација за пријавеното правно лице се усвојува. Трето, пријавената СС во својство на службено лице, нотар, со неизвршување на својата службена должност, спротивно на член 55 став 3, а во врска со член 54 од Законот за нотаријат, без да го утврди ограничувањето на овластувањата на статутот за првопријавениот ВМ, нотарски заверила анекси на договори за заем и нотарски спогодби со извршни клаузули. Со горе наведените инкриминирани действија, пријавените овозможиле пријавеното правно лице, тето АД Скопје, да се стекне со противправна имотна корист преку несолвентност, стечај и неможност да се ги плати обврските по правосилна судска пресуда, при што нанеле значителна штета на акционерот, доверител на пријавеното правно лице, на Топлификација АД Скопје во вкупен износ од 721.683.587 денари. Заради постојање на основи на сомнение за сторени кривични дела, злоупотреба на службена положба и овластувања по член 353 и лажен стечај по член 254 од Кривичниот законник, а поради постојање на финансиски трансакции спрема пријавеното правно лице, тето АД Скопје во износ од 7.264.250.000 денари, кои потекнуваат од кривични правни настани за кои се води кривична истрага од Руската Федерација, паричните средства кои во периодот од 24.2005 до 27.6.2013 година, кога петопријавениот ИС, шестопријавениот ДД и седмопријавениот МС се одговорни лица, председатели на управниот одбор во пријавеното правно лице тето АД Скопје, се вложени во изградба на производен процес за производство на електрична енергија во рамките на пријавеното правно лице тето АД Скопје. Постои основно сомнение за сторено кривично дело, перење пари и други приноси од казниво дело по член 273 од Кривичниот законник. Третата кривична пријава, поднесена од страна на Управата за финансиска полиција до Основното јавно обвинителство Скопје е против. Првопријавениот ШМ во својство на службено лице, веде директор на ЈЗУ Институт за јавно здравје, второпријавениот ВС во својство на раководител на сектор за логистика и правно-финансиски работи и третопријавениот ЗБ во својство на референт за наплата на побарувања, кои во периодот од 2010 до 2017 година со пропуштање на должен надзор очигледно несовесно постапиле, односно не презеле никакви правни действија и мерки за наплата на побарувањата кои ЈЗУ, Институтот за јавно здравје, ги имал од поголем број на правни и физички лица по основ на извршени услуги и издадени фактури, кои согласно описот на работните обврски биле должни да ги преземат, не доставиле опомени пред тужби, не дале налози за тужби и друго, со што предизвикале дел од побарувањата во вкупен износ од 40.709.621 денар да застарат, а при тоа истите да бидат отпишани во 2017 година и на тој начин овозможиле противправна имотна корист за правни и физички лица и предизвикале штета на буџетот на ЈЗУ Институтот за јавно здравје за истиот износ.